Христос се роди за многу години Божиќ. Започнуваат вестите на Канал 8. Со усвоениот буџет за оваа година, локалната самоуправа на Кочани планира да вложи над 530.000 евра за изградба и реконструкција на улиците во градот и населените места. Во оваа сума е вклучена и дополнителната подршка преку програмата за декада на ромите за доврашување на два крака од улицата Стамен Манов во Ромското мало. Половина од вкупната сума пари што во 2017-та се потрошени за изградба и реконструкција на улиците, ќе има на располагање локалната самоуправа на Кочани во 2018 година. Наместо 1 милион евра колку што претходната локална власт потрошила за оваа намена лани, за престојните 12 на месеци општината предвиде 32 милиони и 700 000. денари, што главно ќе се обезбедуваат од собствени извори. Со програмата за изградба и реконструкција на улиците, планирано е асфалтирање на делот коловозите на Скопска, Петар Синадинов и 555 во населбата Прокарка, за што ќе се потрошат околу 5,5 милиони денари. По 3 милиони денари ќе се инвестираат за асфалтирање на два крака од улицата Вера Которка, како и на поголем број коловози со должина до 150 метри. 5,5 милиони денари Обштината ќе вложи и за комплетирање на улиците Карпошово во Станије и Асном во Ризари а останатите пари ќе бидат наменети за пробивање и прочистување на патиштата во Рицко-Планинскиот регион, како и за тампонирање на повеќе улици во градот и во селските населби. Дополнително на предходно планираната сума ќе се додадат и парите што Обштина Кочани ги добила од буџетот на Република Македонија за подршка на имплементацијата на декадата и стратегијата за ромите. Имаме зголемување од 3 милиони денари во програма ЈД улици и патишта за реализација на Стамен Манов, кој што ќе биде донација од, од владата на Република Македонија. Со парите од декадата на ромите, како што рече Рашков, Обштина Кочани планира да асфалтира два крака од улицата Стамен Манов и да изгради два подпорни дзида на истата улица. Комплетирањето пак на собракениците во Оризари ќе се финансира со 4,3 милиони денари од Светска банка и удел на обштински средства од околу 1,2 милиони денари. Доколку се обезбедат средства во буџетот на општината, се очекува да се финансира и изградбата на улицата Кресненско во Станије. Со проектот за рехабилитација и подобрување на општинските патишта, општина Кочани преку агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој и преку источниот плански регион ќе аплицира за добивање пари за изградба на патишта до 1 километар во руралните подрачја, за поврзување на селото Горно Градче со Кочени, како и изизгадба на пристапен пат до манастирот во местноста Добра вода кај Оризари. Во отек е процедурата за донесување на детален урбанистички план за градска четврат број 9 во Кочани. По тој повод локалната самуправа ги повикува граѓаните, здруженијата и правните лица со своји забелешки да се вклучат во јавната презентација што ќе се одражи в среда. Урбанистичкото уредување на една локација во Кочани е ставено на хартија и како предлог им се нуди на граѓаните. Со оглед на законската процедура закажана е јавна расправа во која ќе можат да се вклучат сите заинтересирани страни. Своите забелешки, граѓаните, сдруженијата и правните лица ке можат да ги достават в среда, 10. јануари, на јавната презентација што со почеток од 12 часот ќе се одржи во салата на Советот на Обштина Кочани. На презентацијата ќе биде представен предлогот на деталниот урбанистички план за така наречената градска четврт број 9, што е дел од проектот Купи куќа за млади и се однесува на планскиот период 2016-2021 година. Се работи за подраче со површина од околу 16,5 хектари, што е лоцирано во местноста Драчевик, односно простор помеѓу улиците Февралски поход Георче Петров, 1. мај, Роза Петрова, 552 и десниот магистрален канал. Заедно со јавната презентација се организира и јавна анкета за деталниот урбанистички план што ќе трае до 15 јануари. Во тој рок заинтересираните физички и правни лица од подрачето обфатено со планот можат да ги достават забелешките и предлозите на анкетни листови во писмена форма, што можат да ги подигнат во архивата во Обштинската зграда или од веб-страницата на општина Кочани, или во електронска форма преку информацискиот систем Е-урбанизам. E Во прилог на анкетните листови треба да се достави копија од катастарски план и имотен лист за парцелата за која се доставува забелешката. Графичкиот прилог на предлог деталниот турбинистички план е изложен на огласната табла пред зградата на Обштина Кочани, како и на веб-страницата на општината. Продолжуваме со информација од општина Виница. Село Градец меѓу приоритетните населени места во која обштината ќе решава и санира инфраструктурни проблеми. Во новата година се стартуваше со комплетирање на канализацијата во ова село. На почетокот на годината решавањето на инфраструктурните проблеми започна од село Градец, кое е едно од населените места со поголем број на жители, но со релативно лоши и раскопани улици, кои создаваат и лоши навики кај локалното население. Локалната власт во предстојниот период проблемите ќе ги решава етапно, согласно расположливите средства, но и приоритетите на населението. Граѓанинот Димитров во посета на ова населено место и направи увид во тековните градежни активности. Ова акција реализираме заедно со Центар за социјални работи каде што ни беше изготвен список на најзагрозените семејства во општина Виница. Се надеваме дека ова година ќе реализираме повеќе вакви акции и во иднина ова пракса мора да да да, да продолжи се и понатаму да продолжи. Жителите на селото на Средбата со Димитров најавија и апелираа дека после спроведувањето на канализацијата наскоро очекуваат и асфалт на истите улици. Управата за јавни приходи започнува серија обуки што се однесуваат за начинот на пријавување и оданочување на приходите од продажба на собствени земјоделски производи. Обуката во Кочани е планирана за среда 10. јануари, а во Виница на 24. јануари. Управата за јавни приходи од 10. јануари започнува со реализација на едукативни програми што се наменети за граѓаните. Темата на првата едукативна програма е пријавувањето и одночувањето на приходите од продажба на собствени земјоделски производи. Со обуките што ќе се спроведуваат во период од, од еден месец, се предвидени околу 70 на работни средби со грагените ни сите обштини во Републиката. Поради тоа, од управата за јавни приходи ги повикуваат сите заинтересирани да се пријават и да ги посетуваат обуките. На еднодневното советување посетителите ќе имаат можност да се стекнат со знаење и практични примери за начинот на кој што се преуваат и одранчуваат приходите од продажба на собствени земјоделски производи. Во во Кочани е планирана за в среда 10. јануари од 10 часот во даночното одделение. Во Виница пак обуката е закажана за 24. јануари. За регистрација и учество на обуките потребно е заинтересираните да се пријават ке лицето за контакт, наведено во распоредот што на својата веб страница го објави Управата за јавни приходи. Сите обуки се без финансиски надоместок, кои остваруваат приходи од продажба на собствени земјоделски производи. Целта е да се зголеми нивната свест и едуцираност за правата и обврските што ги имаат. Обштина Виница и здружението Свет Крст за Божик поделија 50 на социјални пакети за ранливите категории семејства. За Божикните празници, а на иницијатива на здружението Свет Крст од Обштина Виница беа поделени 50 на хуманитарни пакети за социјално загрозените семејства во неколку населени места во Виница. Денес Обштина Виница заедно со здружението Свет Крст организира хуманитарна акција во која се поделени преку 50 пакети со храна и средства за хигиена. Како што најави Димитров, вакви акции ќе се организираат и по неколку во годината, со цел општината барем во рамките на својот потенцијал и надлежности да ја развива и насочува хуманитарно-социјалната димензија. Во неделата православните верници го славеа Божиќ, а во понеделникот на 8. јануари, на вториот ден од Христовото раѓање, се славеше празникот Собор на Пресвета Богородица, кој што на пригоден начин беше одбележан и во Кочанскиот храм Свети Великомачени ѓорги. На светата Божествена литургија чунуваше митрополитот Брегалнички Иларион со свештениците од Кочанското наместништво. На третиот ден од Божик пак се слави празникот посветен на светиот првомаченик и архидијакон Стефан. Со света архиерейска божествена литургија во сите православни храмови беше одбележан Божик, како и вториот и третиот ден на Христовото раѓање. Суштината на Божик е во љубовта, простувањето и милосрдието, а не во формата која е одрасна суштината, но која ништо не значи доколку не го шири духот на љубовта. Пред присутните верници, рече митрополит Брегалнички Иларион, Ларион, кои заедно со свештено од Кочанското архиерейско наместништво одржаа литургија по повод празникот Соборна на пресата Богородица или вторден Божиќ. Митрополитот Брегалнички ги подсети верниците дека токму на овие празници, кога се слави најрадосниот празник, не смеат да бидат заборавени бедните, гладните, сиромашните, заробените, болните и треба да им се помага на сите останати кои имаат потреба од материјална помош. Во последно време, бројот на хуманите луѓе се зголемил, истакна Митрополитот, кој не само за празниците, туку преку целата година, не ги забораваат гладните и сиромашните, а црквата се моли за таквите дарители. На третиот ден од Христовото раѓање, православните христијани го празнуваат свети Архиѓакон и правомаченик Стефан, кој бил каменуван зашто проповедал дека во Исус не веруваат само лошите луѓе. Имен ден празнуваат сите оние кои што го носат името на светителот. Денови веверниците се поздравуваат со зборовите. Христос се роди, на вистина се роди. Инаку и, и покрај апелите од свештените лица и забраната на МПЦ дека бандикарските огнови, печењето скара и пеењето ракија се во абсолютна спротивност со начинот на кој верниците треба да ги одбележуваат деновите пред Божиќ, сепак гозбите и пеењето околу коледарските огнови беа присутни и оваа година, иако се во целост на несогласност со црковното предание и Божиќниот пост. И Кочани и Виница ја продолжија традицијата на палење на Бадников оган. Со вино, ракија и чај, започна загревањето за причекот на Христовото раѓање Божик, кој традиционално коминираше со палењето на Бадниковиот оган, како символично загревање на пештерата во која бил роден Исус. Во Кочани и Виница Бадников оган се палеше на повеќе места, а се вршеше премо предавање и на кумството со богача и баклава. На вториот ден од Христовото раѓање на манастирот Добра вода во Оризари се организира голем црковно-народен собир. Традицијата се запази и годинава, па собирот не помина без греана ракија и народна музика. Домакините на манастироти повторно им порачаа на властите да се направи патот до црковниот објект. Ланската година непристапност и студено време Годинава Бог прати сонце и релативно топло време за овој период од годината, па со голем број верници помина црковно народниот собир, што и годинава се организираше на манастирот Добра вода во Оризари, на вториот ден Божик, кога се обележува празникот од собор на Пресвета Богородица. Собирот на овој убав ден прерасна во традиција. Домакинките сукаа зелници, а се кршаше и лепче со паричка. Кумот од минатата година го предаде кумството на новиот кум, кој на сите верници им посака добро здравје и успех во новата година. Јас како овогодишен кум а, чувствувам голема благодарност и до одборот, и до луѓето кои што помогна да се заврши а, на некој начин сите работи што ги припремивме. И се надевам дека да традицијата ќе продолжи. Оваа година а, се падна паричката во Дејан и му пожелувам се најдобро да му се исполнат сите желби кои што ги има замислено и се надевам дека ќе продолжиме и понатаму со со ваква традиција. Еве јас како нов ком, значи многу сум среќен што паричката ми се падна на мене и на сите верници им пожелувам среќа здравје во оваа година и се гледаме наредната. Без греја ракија и добра музика не помина и овој собир. Најголемата пречка за црковниот собир да биде уште помасовен е тешко пристапниот пат до манастирот. Затоа домакините секоја година апелираат да се направи пат. На манастирот му недостасуваат и конаци и кујна, но во најскоро време ќе се направи и тоа. Имаме ние негде сега на 25 до 30 Нико година не е било подобро од оваа година. Биде бидејќи е државен празник поместено и бидејќи време тубово, имаше многу верници и многу добро се беше, имаше на 30 зелници и се убаво биде. Ние на градоначалник му порачавме за овој манастир дека во Ризари, а ние на голема населба немаме друго туристичко место, осен од ова. И тој ме обеќа да дојме да разговараме и да во малку Разработуваме овај манастир како туристичко место, не само како манастир и како дружење на луѓето, како на сите верници да се дружиме, да се спогодуваме, нема дека да идат на туристичко место. Некои дојдат од страна наша или било кој, секој го носе доведува овде вој да во манастир да пројде во добро вода. Значи ние треба а највише ќе разговараме да биде пато. Собирот проложи со музика, песни и ора до доцните попладневни часови, а на манастирот Добра вода, освен на вторден Божик, секоја година се слави и на првиот петок по Великден, или кај народот познат како источен петок Балаклија, кога се празнува со црковно народен собир. Се верува дека водата во овој манастир е лековита. следува информацијата од спортот. Планинарите од Планинарското спортско друштво Согово и од клубот за планинарски спортови Москито викендов беа дел од акцијата за искачување на Тито Врв. Освен се реализираше и маршот до Раткова скала и местноста Свиланово, во што беа вклучени 30 на влюбеници во природата и пешачењето. Членовите на Планинарското спортско друштво Согово од Кочани го искусија празничниот викенд за да ги реализираат своите први планинарски акции во 2018 година, што се одвиваа на различни локации во државата. Планираниот марш до Раткова скала и до селото Злетово успешно се изведе, при што учествуваа 25 планинари од Кочанскиот клуб и еден од планинарското друштво Кожув од Гевгелија. Акцијата се реализираше во две групи, при што стартното место беше кај манастирот Свети Пантелеймон. Едната група ја посети местноста Свиланово кај селото Рајчани, каде херојски загинал председателот на Крушевската република Никола Карев, а потоа пешачењето го продолжила кон крајната дестинација во селото Злетово, при што поминала патека во должина од околу 20 километри. Другата група, која што исто така тргнала од манастирот Свети Пантелеймон, се искачила од локалитетот Раткова скала, пошто преку селото Ратевица се спуштила до Злетово. Планинарите од Кочени беа дел од акцијата за зимско искачување на Титов врв на Шар Планина, при што членот на Клубот за планинарски спортови Москито Крумецеков и на Планинарското спортско друштво Осогово Тони Паунов успеале да се искачат на височина од 2747 метри во намерата не ги спречиле ниту тешките зимски услови, пошто на врвот ги развеале знамијата на своите клубови. Почитувани, тоа беше се што ви подготвивме за вестите на канал 8. Ви посекуваме убава празнична вечер. Добидување.